Септември 2023 година да биде месец на македонско-американско наследство, кога ќе се слават јазикот, историјата и културата на македонските американци и нивниот неверојатен придонес за САД, предвидува резолуцијата која допрва треба да се гласа во Американскиот Сенат. Во овој документ, представен од републиканскиот сенатор од Индијана, Майк Браун, на 26 јули, се наведува дека од 1880 година 10.000 македонци имигрирале во САД во потрага по граѓански слободи и права, верски слободи, подобри економски можности, но и како одговор на Линденското востание против Отоманската империја, Балканските војни, Првата и Втората светска војна, граѓанската војна во Грција и комунистичката политика на Југославија. Се додава дека денес, според проценките, низ САД има околу 500.000 македонски доселеници, населени во различни сојузни држави, главно во Мичиген, Њу Џерси, Њу Јорк, Охајо, Индијана или Онис, Пенсилванија, Флорида, Тексас, Аризона и Калифорнија. Македонско-американската заедница во САД е енергична заедница која е вградена во мозаикот на Соединетите Американски држави, учествувајќи во сите сфери на животот. Бизнисот, медицината, правото, технологијата, граѓанскиот ангажман, владата, војската, образованието, уметноста, атлетиката и многу повеќе. А македонските предприемачи покажаа издржливост, решителност и посветеност на напорна работа преку надминување на предизвиците за постигнување деловен успех и придонес кон основање на трговијата во Соединетите Американски држави. Пишува во резолуцијата, во текстот се наведува придонесот на припадниците на македонската американска заедница во областта на медицината, во законодавните тела и судовите низ САД. Притоа, како што се наведува, соработувајќи со бескрајната работа на демократијата во Соединетите држави. Во резолуцијата се препознава и успехот на македонските американци во различни спортски дисциплини на САД, како и во разни уметнички форми, како музика, танц, театар, филм, фотографија, визуелни уметности и литература. Се повикува народот на Соединетите Американски држави да го одбележат месецот на македонско-американското наследство со соодветни церемонии, активности и програми кои ги почитуваат културните придонеси и достигнувања на македонските американци. Стои во резолуцијата која прво треба да биде одобрена од Сенатскиот комитет за судство, пред за неа да гласа целиот Сенат. Иницијативата за резолуцијата ја поднесе Обединетата македонска диаспора.